Добра вечер, почитувани гледачи, јас сум Анастасија Илиевска, вие гледате За или Против. Денеска во фокусот на емисијата ќе ни бидат работничките права, платите, пазарот на труд и предизвиците, дел поврзани со вештачката интелигенција, дел со останати движења во економијата, но во фокусот секогаш ќе ни биде пазарот на труд и каква иднина има не само македонскиот, туку може да се каже и сето на што значи пазар на труд во светот. За таа цел велам добра вечер на професор доктор Лазар Јовевски, универзитетски професор и советник на премиерот Христијан Мицковски. Добро вечер и благодарам за поканата. Кажавме дека ќе зборуваме во фокусот ќе не биде секако пазарот на труд, работничките права и се што е поврзано со тоа, но би сакала да почнам со нешто друго. Односно од 1 до 12 јуни во Женева се одржува меѓународната конференција на трудот. И зошто ова го спомнуваме, бидејќи фокусот на самата конференција е трудот, нели? Работничкиот труд, родовата еднаквост, социјалниот диалог. Се зборува за конкретни препораки, но меѓу другото имаме еден успех што ние го постигнавме, кој што буквално се случи на самата конференција, а тоа е дека има одредени листи таму, одредени рангирања и Македонија тргната од една така не толку поволна листа и веќе не е на таа листа, па ќе ни објасните зашто станува збор и зошто е тоа добро за нас и генерално што значи самата конференција. Па да, во право сте, што спомнавте дека на вистина овие теми сега се актуелни токму во неделата, каде што на светски план, на меѓународен план се разговара во Женева за прашање од работен однос, за еднината на трудот, за светот на трудот, за трансформативните процеси кои што се случуваат сега и ќе се случуваат доправа. Вие всушност сте во тој, да речам, во таа линија и го отварате ова прашање и навистина ви честитам за тој избор. Навистина Македонија во последниве неколку години, би рекол во последниве 2 години, направи еден сериозен исчекор во многу нешта. И ова го кажувам сега подкрепено со голем број на научни анализи и би рекол и сведоштва кои што имаат статистичка подблога. Но веројатно за тоа нешто подоцна, а сега би сакал само да напоменам во контекст на ова што и ме прашавте. Да, во моментов македонската делегација се наоѓа во Женева и тоа е делегација составена од министерот за економија и труд, заедно со репрезентативните синдикати, значи двата синдиката, и КСС и ССМ, и репрезентативната организација на работодавачи ОРМ. Значи тоа е трипартитен состав каде што владата, синдикатите и работодавачите одат и представуваат, и ова е уникум, ова не го нема никаде на друго место во ниту една друга меѓународна организација, освен значи, ова е на највисоко ниво или најрелевантна можна меѓународна организација која што во која што се собрани, односно се дискутира. Точно, и ова е од цел свет се така представени во меѓународната организација на трудот. Таа е специјализирана организација при Обединети нации, но е посебно издвоена, би рекла, според многу нешта таа е специфична и најстара меѓународна организација во светот е всушност. И ние сме таму секоја година представени и оваа година е нашата делегација таму и во моментов се наоѓаат таму представниците и се разговара, буквално тоа е еден парламент на трудот, на планетарно ниво, на глобално ниво. И оваа година, по втор пат, како и минатата година, основната тема на дебатите и на тема на самата конференција е дигитализацијата, вештачката интелигенција и трансформација на трудот. Менувањето на светот на трудот низ призмата на тоа што е новата технологија и незиното влијание или импакт врз работните места и самиот процес на труд. И да, навистина ние таму во понеделникот добивме информација оваа недела, значи дека и покрај, би рекол, одредена негативна кампања од одредени синдикати кои што сакаат да представат дека во Македонија нема социјален диалог, дека работничките права се целосно потиснати, дека не се дискутира и така натаму. Всушност, Комитетот на експерти, тој е посебен орган при Меѓународната организација на трудот, утврди дека такви работи во моментов нема во Македонија. Напротив, Македонија е тргната од одредена листа каде што одреден број на земји, меѓу кои од регионот, например, е Босна и Херцеговина. Гледам Шпанија е, некои други земји ги има ни светот различни, значи од различни континенти, кои што имаат одредени, сметаат експертите на Меѓународната организација на трудот дека имаат одредени пропусти и ќе треба да ги објаснуваат сега
да ги образлагаат прашањата. Зошто се случува? Да, зошто се случува и зошто се случува таму каде што се случува тоа. Очигледно според комитетот на експерти кој што е независно тело и е експерти буквално од цел свет, не од Македонија, констатираат дека во Македонија потреба за таква дебата или за такво објаснување и дообјаснување нема потреба. Македонија не е на таа листа и тоа е едно големо признание, би рекол, за макотрпната, би рекол, во одредени ситуации и сизифовска работа, која што се случуваше изминативе 2 години, само за да се помести концептот на социјален диалог од мртва точка или од минус и да почнат работите да се придвижуваат кон одредени решенија, да се придвижуваат напред. И тоа е веќе детектирано и на меѓународен план, и тоа не од политичари, туку од експерти. Врз основа на анализи, статистики, податоци и така натаму. Што сметате дека најмногу придонесе да бидеме тргнати од таа негативна листа, каде што буквално кажува дека сето она што подразбира труд. Па ние бевме на таа... Зошто бевме и зошто сега веќе не сме? Па видете, некој кој што сака од Македонија да ја представи својата земја во најцрно светло, кажувајќи дека нема никаков социјален диалог, дека се загрозени синдикалните права, работничките права и така натаму, испраќал одредени дописи, писма и така натаму, и тоа е легитимно право, тоа не е нешто ново, тоа се случувало и во изминатиот период од разни представници во Македонија, но и низ разни земји низ светот тоа го прават и синдикати, работодавачи и така натаму. Меѓутоа, тоа што е важно, што во овој момент е констатирано, дека по основ на одредени прашања поврзани со Конвенцијата за колективно преговарање и синдикално организирање, ние немаме суштински или реален проблем во Македонија. Тоа беше една од интенциите, иако јас ја видов таа прелиминарна листа каде што некој се обидуваше да ја стави Македонија и да ја става на тапет, во смисла да треба да одговара и да објаснува, токму беше по основ на овие прашања и констатира експертите дека таква потреба нема, затоа што нема нарушување во тој дел на конвенциите на МОД, што е, повторувам, уште едно големо признание и пред се должи на, би рекол, интензивниот процес и покрај сите предизвици и препреки, и покрај сите протести, кои што се легитимни на синдикати, на граѓани и така натаму, на работници, да се направи сепак еден исчекор во однос на подобрување на социјалниот диалог. И каде јас го гледам тој исчекор кој што се направи во изминативе 2 години? Прво, и покрај објективните пречки во однос на репрезентативноста на синдикатите, за да учествуваат во економско-социјалниот совет, економскиот социјален совет функционираше. Може би не толку често во минатото колку што сакавме сите, но функционира и оваа година дефинитивно профункционира. Составот, значењето и вниманието кое што се дава на највисоко на национално ниво преку разговорите во економско-социјалниот совет во Македонија е потврдено со константно, без исклучок присуство на премиерот и на сите релевантни министри на тие економско-социјални совети кои што се случуваат во владата, кое што во минатото историски гледано, и јас за тоа и сум пишувал и во учебници, во книги, било реткост. Премиер, од која и да било претходна влада, по исклучок, многу ретко во цел мандат, дали еднаш, два пати се случувало за 4 или не знам за колку, за 7, за 8 години, за 10 години, да некој премиер присуствува на седниците на економско-социјалниот совет. Сега, ова, би рекол, структура на луѓе кои што управуваат во делот на трудовите политики, особено внимание посветуваат и со нивното присуство, но и со конструктивните дискусии. Втора работа која што се случи на вистина, која што радикално го промени милјето, и ова не е нешто што е сега краткотрено, туку ова ќе има многу широк и длабок импакт, односно влијание во следните години, па би рекол и деценија, е тоа што се склучи еден систем на колективни договори и тоа на ниво на работодавач, односно поединечните колективни договори кои што ги склучи владата, министерствата, институциите со синдикатите, со репрезентативните синдикати на ниво на јавен сектор. И ова ја помести, буквално го помести тежиштето на системот на колективно преговарање, на социјален диалог од минус во многу изразен плюс, ако можам така да се изразам малци народски, коликвијално, што значи дека
од недостаток на колективни договори, од недостаток на социјален диалог, од константно затворена врата за што сведочат голем број на синдикати. Јас ги имам нивните сведоштва, не дел од нив се и во многу научни трудови објавени, каде што немаат прием, каде што немаат отворена врата да седнат да разговараат, сега радикално се смени. Значи, во повеќе од 90% од институциите, само по исклучок во некои каде што немаше потреба или каде што веќе и постоја претходно колективни договори, во сите останати се склучија колективни договори. Значи, целиот јавен сектор е покриен со колективни договори кои што се на ниво на самата институција. Значи, со други зборови, сите министерства веќе имаат колективни договори, што претходно беше по исклучок. Државни органи, државни управи, локална самоуправа, институции од различен карактер и така натаму и така. Дури и таму каде што немаше синдикати, сега ви ова да го споделам со јавноста. Имаше институции каде што претходно им забранувале да имаат синдикати. Не им давале едноставно раководители, директори, министри или слично, не им давале да имаат синдикати, да организираат. А имало иницијатива за синдикат, веднаш тоа било спречувано, превенирано по различни основи, со закани, уцени, притисоци врз вработените и така натаму, и не доаѓало синдикат. Сега се формираа синдикати по барање на самите работодавачи, за да имаат партнери за да се преговара. Не во смисла работодавачите да октруираат некои луѓе, туку едноставно им велат на вработените, дајте, седнете, организирајте се, направете синдикат, дојдете да го склучиме колективниот договор. Што е пресврт. Веруете, пресврт во принципот, во менталитетот, во начинот на работа, бидејќи јас сум во оваа област 25 години. Овакво нешто до сега не се случило во земја Македонија од 91 година навака. И сето ова е забележано. Забележано е од луѓе кои што објективно, неутрално, реално ги гледаат работите и од земјата и надвор од Македонија, кои што ги анализираат состојбите на социјалниот диалог, колективното преговарање, тоа што се случува во делот на трудот и така натаму. И затоа не ме чуди што извештаите одат во особено позитивна насока. И впрочем, уште едно големо признание, да не би сакал да го испуштиме во нашиот разговор е што вчера веќе Македонија доби официјална покана да биде член на економско-социјалниот совет при Обединетите нации. Да, тоа ќе беше следното прашање, кога веќе сме кај сите овие меѓународни признанија, какво меѓународно признание токму ова, бидејќи се добро е што ете надвор сме признаени, ќе видиме после дома како и синдикатите гледаат на тоа и како тоа се одразува врз растот на платите и во приватниот сектор, но генерално што значи ова друго признание Македонија да биде дел од, односно избрана за членка во економскиот и социјалниот совет на Обединетите нации, тоа од 2000 во периодот 27 до 29. Да, во 2 години. Да. Од ваша гледна точка, така е мандатот, да, сите земји кои што се бират од 27 се до 29, впрочем и Македонија. Што ова ќе значи за Македонија на меѓународен план, што ќе значи ова и за дома? Па ова ќе пред се ви благодарам, одлично е прашањето, затоа што токму има двострано влијание оваа работа што се случува сега. Добро е што Македонија е препознаена како земја во која што социјалниот диалог се развива на начин на кој што отвара простор сите страни да седнат на маса да разговараат, а доколку не се задоволни да излезат и да протестираат. Значи никој не брани некој да го изрази своето незадоволство ако не е задоволен од разговорот и на улица. И тоа особено е важно да се истакне, затоа што и е дел од параметрите кои што се анализираат при тоа дали земјата е зрела да биде член на вакво тело. Ова е едно од 6 тела при Обединетите нации кои што се клучни, главните тела и органи на Обединетите нации е економско-социјалниот совет или форум при Обединетите нации. И само за да добиете представа колку е неговото влијание, значи оно тесно соработува со Меѓународната организација на трудот, всушност се малте не поврзани. И тоа се случува не еднаш годишно како што е сега конференцијата во моментов во Женева, туку тоа се случува буквално на дневно ниво, што се вели на неделно, на месечно и така натаму. Самото раководство на УНИЦЕФ е токму се одобрува страна економско-социјалниот совет. Самото раководство на други организации при Обединетите нации всушност се одобрува или поминува низ филтерот на овој совет. Така што на меѓународен план би рекол ова тело е далеко од протоколарно, туку е суштинско, кое што ги отвара и ги детерминира клучните прашања на глобално ниво што се актуелни во однос на трудот, социјалните права, социјалната политика, трудовата политика.
ова е големо признание за нас и ние тука ќе имаме сега шанса буквално со добар избор на луѓе кои што таму и би ги посетувале седниците и кои што би не представувале, да искажат една зрелост и една подготвеност да ја прикажат Македонија со конструктивни дискусии како зрел светски партнер во однос на темите кои што се обработуваат во рамките на овој орган при Обединетите нации, а кај нас дома значи поголема одговорност, јас би рекол. Веќе сме препознаени меѓународно и тука во домашни рамки не можеме да си го дозволиме луксузот како во минатото, во одредени ситуации да се однесуваме бахато. Кога зборувам бахато, зборувам на сите социјални партнери, и на владата, и на синдикатите, и на работодавачите. Значи, веќе влогот е многу поголем. Сега веќе не гледаат со низени поинакви призми, би рекол, и во рамки на Обединетите нации, и во рамки на Меѓународна организација на трудот. И сега ние тука треба да испорачуваме зрелост, треба да испорачуваме пример, добра пракса, добра волја, а не да се занимаваме со некои детски проблеми, дали кокошката е постара или јајцето е постаро, дали овој на овој му се допаѓал или не му се допаѓал, дали треба да се седне да се разговара за суштински прашања или не треба да се седне. Тоа мислам дека треба да се надмине во контекст на сето ова што се нарекува голема слика во процесот на трудот. Спремни ли сме, професоре, да го покажеме тоа? Да ја оправдаме оваа одговорност? Само делумно. Кога велам делумно, сметам дека има одредени чинители, фактори, индивидуалци, групи во земјава кои што се спремни, но има еден добар дел кои што не се спремни. Зрелост недостасува, не дека нема интелект, да се разбереме, македонскиот граѓани, македонските луѓе се многу и политичари, и синдикати, работодавачи се интелектуално мокни, не се они луѓе кои што не ги разбираат работите. Туку едно е да ги разбираш работите, а друго е да знаеш како да се носиш со предизвиците и да испорачуваш квалитет која што ќе значи визионерски пристап со чекори кои што ќе придонесуваат кон нов раст, кон развој, кон просперитет на целото општество. Тоа не го забележувам доволно. Каде е проблемот? Што мислите? Бидејќи ако зборуваме така, ќе позборуваме и за демографијата и како тоа влијае врз работните места и се останато, но генерално имаме многу и талентирани млади, повозрасни луѓе кои што прават одредени храбри чекори, може да кажеме, но да има и други кои што буквално како буквално да им е удобно таму каде што се, да не превземаат никаков ризик, но денеска светот во кој што живееме подразбира брзи промени, подразбира понекогаш и превземање на ризик и на крај на денот можеби навистина среќата ги прати храбрите и кога станува збор во ваквите кога станува збор во делот на работничкиот труд. Па вие сега отварате навистина една суштинска тема. По мене и за ова веројатно не една, можеби 3 емисии би ни биле малку, но јас сега ќе се обидам во неколку реченици да дадам одредени насоки поенти. Во светот на трудот секој треба да разбере. И вие, и јас, и сите гледачи. И тоа не е само македонски моментум, туку е светски, планетарен е моментумот, а тоа е дека работните односи се исклучително динамични односи. Без разлика за каков економско правен систем станува збор. Дури и во комунизам има силна динамика во рамките на трудот. И тоа го покажа историјата. И во таков тип на односи, би рекол, преслаб е зборот нонсенс, би рекол, глупаво е да се чека да работите се случуваат адхок или сами по себе. Секогаш индивидуалецот треба да има иницијатива, но и колективитетот. Кога зборам колективитетот, зборам и за синдикати, и за работодавачи, и за самата влада, значи самата држава, треба да ги води процесите и да биде спремно општеството, индивидуалецот и групите за флексибилност во рамките на процесите да можат да се прилагодуваат на тоа што се случува во моментов на пазарот на трудот. Пример, ако пред неколку години имавме недвосмислено вишок на работна сила, веќе од минатата година и оваа година сериозно имаме недостаток на работна сила. И некои луѓе кои би ги прашале во минатото во Македонија дека ќе недостасува работна сила, би рекле што зборувате вие вакви работи, ова е невозможно бидејќи Македонија пред голем број на години, но не толку многу, тоа беше пред 10 години и повеќе, 12, имаше најголема невработеност во цела Европа. Значи први бевме на листата на невработени. И тоа почна да се менува. За сега да веќе имаме еден процес на недостаток на работна сила. Токму затоа, овој тип на зрелост е потребна
И излегување од би рекол од онаа комфорна зона во однос на како да се пристапи во економијата, во економските процеси, во процесот на трудот, и индивидуално и колективно. Кога зборам индивидуално, мислам за секој човек, пред себе за сигурно постои прашањето каде сум јас во трудот, што треба ја да работам, дали ова професијата која што ми исполнува, дали јас тука сум свој на своето и така натаму. И као колективитет, особено низ призмата на социјалниот диалог, сите социјални партнери, и синдикати, работодавачи и владата, треба да бидат не едномислени, но да споделуваат заедничка визија, а тоа е напредок на трудовите односи во Македонија со цел подобро живење на сите нас и на нашите деца. Ако ние таа визија ја имаме, тогаш ќе излеземе од тесноградите и личните интереси базирани од стомакот, нели, да го наполниме само стомакот и нас да не биде убаво, туку ќе гледаме малку пошироко да видиме како ќе му биде убаво и на другиот, и на соседот, и на работодавачот, и на синдикалецот, и владата како да биде конструктивен партнер во креирањето на трудовите политики, но тука секако дека другите два социјални партнери треба и да подадат рака и да помогнат во тој процес. Не може секој на своја страна да тера и ние да одиме напред. Нема да одиме напред. Ќе пукне работата, ќе се скине нештото. Така да тоа се некои вака работи кои што еве се обидам со едноставни зборови да ги представам пред гледачите, кои што во моментов не гледам дека баш се случуваат токму заради недостаток на зрелост. Велам не кај сите, туку кај одредени поединци или кај одредени групации во рамките на социјалниот диалог и генерално во општеството. Ако отвориме на страната на Агенцијата за вработување, ќе видиме дека во моментов има повеќе од 10.004, мислам дека веа, ама околу 10.000 слободни работни места. Тоа е голем број на слободни работни места. И како е можно истовремено да имаме толку, еве да речеме, толку слободни работни места, каде е јазот, а од друга страна да има луѓе кои што велат проблем не е да најдеме работа, каде се случува тој јаз? Кај слободните работни места и луѓето кои што не можат да најдат работа. Па веќе тој јаз е детектиран. Јазот, видете, имаме ние активни баратели на работа и пасивни баратели на работа. Меѓутоа, генерално тие кои што активно бараат работа, не сите бараат работа. Голем дел од нив... Да, понекогаш треба да мислиме, да бидеме искрени, дека буквално има луѓе, најнародски кажано, бараат работа за да не најдат. Да, тоа е најнародски кажано, без разлика дали... Во ред, еве, секогаш имало такви, ќе има такви кои што сакаат константно да бидат во рамката на социјалната заштита и тоа е тоа. Претходно се водеа политики со кои што се стимулираа луѓето да останат во таа состојба, во таа бара, во комфорт зоната, затоа што имаше таков тип на мерки каде што луѓето беа дестимулирани да барат. И има мерки, не дека ние ќе измислуваме нешто ново, во светот веќе некои работи се проверени, покажале добар плод, така да може и тоа да се реши. Меѓутоа ние имаме огромен број на луѓе кои што се во така наречената сива зона, односно сивата економија, кои што се водат дека се невработени, а всушност во огромен број работа. Ако ја видите структурата на невработеност, ако видите дека се уште младите се една од најголемите стапки на невработени лица во Македонија, ќе имате одредена би рекол попрецизна представа дека младите заради одредени околности меѓу кои таа невработеност заминуваат надвор од државата, не само заради тој, заради многу други причини, но во исто време, ако го истражите малце, така да кажеме, сивиот пазар, сивата економија, ќе видите дека младите и тоа како се вклучени во тој процес на сива економија, која што според Светска банка и Меѓународен монетарен фонд изнесува над 30% во Македонија. Ако го видите тој процент, тоа е огромна бројка. Потоа имаме луѓе кои што бараат работа, кои што се уште во образовен процес, кои што се и средно училиште и така натаму, ќе видите дека кога ќе ги пресветаме колку луѓе во државава се невработени, бројката на невработени, нели, која што падна под 10%, ќе падне уште помала. Ќе дојдеме до некоја бројка која што според економистите е би рекле они идеална бројка на 3 до 4% невработеност до максимум до 5, кој што број е стимулативен за економски развој. И во контекст на ова што се случува сега во економијата и на пазарот на трудот, ние во моментов сме на раскрсница од следните чекори политики. Но тука не зборам само сега за владата кој што ќе ги преземат чекорите. Оти владата веќе презема и доправа ќе слушате мерки кои што ќе се преземаат, како да се вработуваат, како да им се помогне на младите, како да се вратат луѓе, нели, во каков број, нека биде и символичен. И 10 луѓе да се вратат оваа година во Македонија да инвестираат овде, за нас е придобивка отколку 10 нови да се заминат. И 10 да задржиме, нели, назад, па е некоја бројка. Меѓутоа, проблемот не е во тоа, проблемот е во целокупната клима и амбиент кој што
стимулира еден негативен пристап. Константно се мрмори, константно се негира нешто, константно се создава атмосфера на дефетизам, на апатија, на не бива. Наместо да се работи на тоа да се истакне, еве, успеваме, се вклучуваме во одредени процеси, инфлацијата се држи на одредено ниво, во делот на, би рекол, еве, нафтенава криза со Иран, одлично се справува целокупното општество и владата во рамки на регулирањето на овие процеси. Константно се стимулира едно незадоволство кај луѓето. И ова е многу опасна работа од повеќе аспекти, па и од психолошки аспект, не само од економски и социјален, затоа што константно се охрабрува да луѓето бидат незадоволни во животот, во државата, во општеството, без да им се даде можност или поинаква перспектива да ги видат и убавите работи кои што се случуваат во правото, во економијата, генерално во животот во Македонија. И со тоа ние не само што негуваме, туку и создаваме несреќни луѓе. Несреќен човек на работно место е проблем. Продуктивноста сериозно опаѓа. Незадоволството од животот се пренесува и како незадоволство во работата. И обратно, и незадоволство од работа исто така рефлектира генерално во животот на човекот. Затоа велам, ова е многу сериозно прашање кое што до сега можеби не на ваков начин ни се поставува во нашето општество. Само се гледаат бројки, само се гледаат статистики, ова расте. А зашто ова па не расте? Каде е проблемот? Зошто луѓе не се враќаат? Еве сега имате, велите, недостасуваат 10.004 работници. Зошто луѓето не се вратат? Зошто не ги пополнуваме овие работни места со наши граѓани кои што заминале? Очигледно не е само прашањето дали има работни места слободни во моментов. И ако видите во кои сектори има, тоа е градежништвото, IT секторот, ugostителството и туризмот, услугите, значи медицината, медицинските услуги. Тоа се петте сектори, петте гранки во моментов кои што се критични, кои што алармираат, буквално светат црвено, каде што велат недостасуваат луѓе. Зошто луѓе не се враќаат? Еве зошто докторите не се враќаат? Затоа што бараат покрај работно место, покрај соодветна плата, бараат и друг тип на квалитет на живот. А тоа е атмосфера. Тоа е владење на право. Тоа е happy life, она што го викаат американци, значи среќен живот. Еден живот кој што ќе даде еден, би рекол, еден холистички пристап каде што човекот ќе биде задоволен од тоа што е тука, што постои и така на. Ние имаме многу како Македонија компаративни предности. И мене ми е многу драго што владата ги гледа овие работи, ги забележува, гледам и по ресорни министри и во делот на културата и туризмот, и во делот на земјоделието, и во делот особено нели во мојот сектор економија и труд, па и социјална политика, ги гледаат и министрите и вработените и владата генерално ги гледаат овие компаративни предности и се обидуваат да ги стават на сцена, се обидуваат да ги приближат до луѓето. Оти, гледајте, не е сеедно сега да одите вие по улица на некој главен град и некој да изврши туку така само да ве ликвидира, што фала му на Бога кај нас таква атмосфера се уште не постои. Се уште имаме еден друг тип на сигурност, друг тип на атмосфера. Па треба и тоа да се истакне. Зошто да не се каже и тоа? Зошто да не се каже дека во Македонија генерално на площад можеш цела ноќ да преседеш на клупа, буквално, и дека најверојатно нема да биде загрозена твојата безбедност. Па дури во некои еве за жал имавме случаи во земји каде што многу мина одат да работат, има буквални квартови каде што Па добро, тоа е одамна, но сега се чини ескалира, веќе ескалира, сериозно ескалира, каде што имате незадоволство, гледате денеска, имате протести низ Лондон, низ други градови, одамна се случува, само кај нас тоа можеби не се пренесува на таков начин. Во Германија, во Франција, тоа во други европски земји работите одат во една друга насока, се случуваат некои каде што луѓето не се задоволни сега не од платите, таму имаат многу подобри услови во тој дел, но друго сега недостасува кое што ние во моментов го имаме. Ние тоа треба да го видиме, да го препознаеме и да го ставиме исто така на сцена, да луѓево, нашите луѓе што се овде, да ги вклучиме во тој систем и оние кои што си отидоат, ако успееме да ги вратиме барем еден дел од нив. Ќе позборуваме и за стратегиите, но кога спомнавте платата, една од работите за која што ете да речеме работниците би биле среќни на работното место се секако и подобри услови за работа, но и повисоки плати.
Минималната бруто плата во изнесува 38.507 денари, просечната нето плата од март годинава 48.433 денари. Имаме колективни договори за покачување на постепено на платите во администрацијата, но еве да речеме може таков тренд да се подзабележи во некои области во приватниот сектор каде што минималната плата и просечната плата таму се навистина високи, но што треба да се направи за да се, да кажеме, самата плата да биде и во приватниот и во државниот сектор, иако државата не може да влијае, да речеме, во приватниот, но што треба да се направи за да се да имаме таа атмосфера каде што работникот ќе биде задоволен од висината на платите? Што треба да биде? Па знаете како? Сега тоа е веќе индивидуално прашање. Дали јас сум задоволен од мојата плата? Човековото око бара секогаш повеќе и тоа е веројатно човечки. Но дали ние имаме, да речем, плато на плати кој што обезбедува достоинствен живот, по мене е клучното прашање кое што... може да се согласиме дека добрите плати обезбедува, односно плата која што би задоволила работник би обезбедила достоинствен живот. Па тоа е целта по мене. Кон тоа треба да се стремиме и кон тоа треба сега да се фокусираме, односно да се центрираме и како општество, но и како социјална политика, трудова политика. Видете, многу се дигна прашина околу некои работи и гледам луѓето се повлекоа по таквите теми, дебати, кои што се, би рекол, на линија на рекла казала. Буквално, ќе бидам директен. Имено за што станува збор. Толку се стави на сцена минималната плата, што при тоа луѓето не им се даде можност пред се од представниците на работниците, а тоа се синдикатите, да го постават вистинското прашање. Кој зема минимална плата? Дали минималната плата е клучот за подобриот стандард и достоинствениот живот во Македонија? Статистиката вели не. Затоа што многу мал број на луѓе во државава земаат минимална плата, во јавен сектор никој, збориме сега за приватен сектор, каде што има сериозни злоупотреби за воља на вистината, на право од работен однос, и тоа треба да се каже, да се потенцира, и тоа треба да се детектира, и на тоа треба да се работи за да се измени, да се подобри. И ако ја видите структурата на оние кои што земаат минимална плата, тоа е нешто над 20.000 луѓе во државата, ќе видите дека 18.000 луѓе или меѓу 17 и 18.000 луѓе од нив се самовработени, трговци поединци, луѓе кои што сами на себе си ја исплаќаат платата. И се постава прашањето зошто тие луѓе, ако можат, самите на себе не си ја покачат таа плата која што си ја исплаќаат, нели, сметководствено и се осигуруваат, така да кажам, народски колоквијално на минимална плата. Одговорите се повеќе кратни, но ние мора да ги поставиме овие прашања за да дојдеме до суштината на проблемот. Како да живееме сите подобро во Македонија, односно како да имаме, како што велите вие, повисоки плати. Ако ова не е проблемот, и ако ова е на политичка сега флоскула и фрлање пердови и кажување приказки, мене тоа, видете, не ми е толку од синдикалците, јас ги разбирам, јас со синдикатите работам со децении, јас ги знам, што се вели, најголем дел од нив и мои студенти биле. Реториките се ми се јасни, што е, како е, зошто е позадината и сите тие нешта, тоа е синдикална реторика и за мене е многу позната. Но, мене ме загрижуваат некои луѓе кои што дури се сметаат дека се и дел од науката, поставуваат или фрлаат магла или поставуваат некои тези кои што се навистина нереални од трудово правен аспект. А се сметаат дека се повикани да зборуваат во таа област. Сега, дали е минималната плата или можеби како да ја покачиме просечната плата? Како да растат платите скалесто на сите, не само минималната плата на најниско квалифицираните работници кои што во минатите години растеа, а останатите работници стагнираа и во јавен и во приватен сектор во однос на платите, па овие ги достигнуваат некои работни позиции кои што претходно биле со неколку илјади денари разлика, сега веќе се израмнуваат со нив, да речеме хигиеничар со некој кој што извршува малку посложени работни задачи и сега се доближуваат на или се веќе изедначени. Тоа ние суштински треба да го решиме. Како платите сите континуирано да растат? И дали тоа како систем можеме да го врзиме? Одговорот е да. Во јавниот сектор тоа се направи. За прв пат се примени членот 8 од Закон за минимална плата,
кој што значеше дека платите ќе растат не само на најниско платените, односно оние кои што се на минималец, туку ќе растат на сите каскадно, на сите останати работни позиции по однос на коефициент на сложеност. И платите се покачија и на хигиеничарот и на раководителот за одреден процент. И тоа е нешто што претходно, иако постоеше тој член, не убедуваа дека бил во преодни и завршни одредби, дека не можела да се примени и важал само за годината која, и не знам ти какви не се глупости се изнастушавме, меѓутоа тоа не е точно. Правно е јасна ситуацијата и сега се применува и платите растат во јавниот сектор. Зборувам за јавниот сектор. Приватниот сектор е веќе предизвик со кој што допрва треба да се соочиме, но има нешто што природно се случува во моментот во приватниот сектор и сакам да го истакнам. Во 2025 година 23,5% од компаниите земаат повеќе од 2024 просечна плата која што е во износ од 1000 евра. Уште еднаш, значи се зголеми бројот во 2025 година визави во 2024 на компании во процент од 23,5% компании кои што ги покачиле платите и просечната плата сега кај нив во таа компанија, во тие компании е 1000 евра. Во споредба со 2024. Значи, гледаме дека има едно поместување сериозно и во рамките на бизнис секторот, кое што покажува и дека недостасуваат работници доволно, но исто така и дека почнува да се вложува се повеќе во човечкиот потенцијал, не само во материјални добра во рамките на компаниите, да се вложува во луѓето, да им се покачуваат платите и да растат платите. Да, секако тоа не е во сите сектори, но во голем број на сектори веќе се случува поместување да растат платите, би рекол, ајде на природен начин, токму заради недостатокот на работна сила. Ќе направиме тука една кратка пауза за реклами, но ќе се вратиме назад да видиме кои се плановите, стратегијата и како под еден да ги вратиме тие кои што работат надвор да се вратат тука и како да ги стимулираме тие кои што веќе се тука. Кратка пауза за реклами, се враќаме назад во студиото. Да, се враќаме назад во студиото, го продолжувам разговорот со професор Лазар Јовевски. Зборувавме во првиот дел за меѓународните признани на оно што е направено понос на колективните договори, начнавме и за тоа што треба да се прави во иднина, но се чинам дека уште е актуелна темата и допрва ќе гледам што ќе донесе вештачката интелигенција по однос на работниците, па и работничките права. Ова е голем предизвик и за почетниците, оние кои што допрва ќе треба да бараат и ќе излезат од факултетски клупи, за да бараат работа и ќе биде предизвик за можеби оние повозрастните, зошто бидејќи се чини дека ќе се бара распознавање за вештачка интелигенција како еден фактор, а вториот фактор е дека во некои случаи пак навистина вештачката интелигенција ќе замени работни места, но ќе има работни места кои што па во никој случај нема да може да ги замени и ќе бидат апсолутно потребно она што значи човечки труд во тие работи. Како гледате вие на овие предизвици? И каде е Македонија во цела оваа приказна? Гледам многу внимателно, бидејќи морам да ви кажам дека оваа тема кај нас се актуализира во последниве 2 години, од кога се сформираше и самото Министерство за дигитална трансформација, нели како се нарекува, каде што се оди кон тоа да се дигитално трансформира одреден број на услуги, институции и така натаму, да се олеснат. Денеска Министерство за образование и министерката објавија во делот на едневникот, да речеме, за училиштата е многу поедноставно надграден системот и веќе вештачката интелигенција тука помогнала во рамките на некои софтверски решенија и така натаму, да се олесни на професорите, на наставниците. Во тој дел има многу такви позитивни примери кои што се случуваат, не само кај нас доправа ќе се случуваат, бидејќи Македонија велам сега го фаќа тој чекор. Но оваа тема е многу актуелна уште од минатото. И вие ако видите до 2023 година, значи војната во Украина, она започна 22-а, меѓутоа со буџетот од 22-а беше предвидено претходно и најголемите средства одеа во рамки на Европска унија, одеа токму во делот на дигиталната трансформација и зелената агенда, односно праведната транзиција. Како да направиме зелени работни места, декарбонизација на производството на работата, но и вклучување на дигиталните платформи и вештачката интелигенција во процесот на трудот. Најголем број на средства одеа токму како
програми, проекти, средства за поддршка во однос на самите земји, токму во ова. Сега работата малку се промени со војната во Украина, оден дел од средствата се пренаменети во таа насока, но не застанува динамиката. И ако зборуваме глобално, Кина е лидерот во моментов во однос на тоа што се случува во светот на трудот, во однос на имплементација на дигитални алатки, дигитална работа и вештачка интелигенција. Зошто сум внимателен? Па затоа што ја овие процеси ги како експерт на Европската комисија уште од 2018 година ги пратам интензивно и активно. Со анализи, со стручни трудови, со објавени на над 17 јазици, монографии и така натаму, каде што ги гледам компаративно работите и можам да ви кажам дека тоа што ние го сметаме дека е процес или стадиум до каде што е стигната ова дигитална трансформација е погрешно. Таа отиде на многу понапред. Но тоа што се случува во пракса е да одредени процеси намерно се задржуваат. Намерно одредени алатки не се имплементираат во пракса, се со цел да не се случи да имаме шок во рамките на пазарот на трудот и во однос на, би рекол, концептот на социјална правда, социјален баланс, кој што шок би предизвикал, во која смисла шок кој што ќе предизвика губење на работни места. Значи, вештачката интелигенција, знаете како, луѓе кои што си има така би рекол некоја идилична представа, мислат дека ChatGPT е врвот на вештачка интелигенција, тоа е многу доле. Многу ниско во тоа што какви се алатки, какви се софтверски решенија има веќе постојат во светот кои што се вештачка интелигенција. И тие во процесот на трудот можат да заменат огромен број на работници. Не само парцијално, туку и целосно. Да, тоа нема да биде преку ноќ, сигурно да се смени работникот веднаш, меѓутоа во неколку чекори ќе значи целосно губење на работни места. Сега, од друга страна ќе се креираат и нови работни места. И тоа е факт. И секоја индустријска револуција, и оваа пета така наречена индустријска револуција со вештачката интелигенција, тоа ќе го направи, ќе имаме нови работни места. Од трудово правен аспект, од трудов аспект, нас не интересира дали бројот на создадени нови работни места ќе го компензира губењето на веќе постоечките работни места. Одговорот за сега е не. Повеќе ќе се губат работни места, отколку што ќе се креираат нови работни места. И тука сега ќе се постават многу нови дилеми, прашања, кои што можеби претходно за човештвото, за економијата, за правно-политичкиот систем не биле тема на дискусија. Дали ќе ги олесни процесите на работа? Тоа секако дека одговорот е да. Но тоа што е клучно во процесот на дигиталната трансформација во делот на вештачка интелигенција е целиот тој систем да биде човекоцентричен, не да биде систем кој што ќе го потисне човекот, туку да биде систем кој што ќе му помогне и ќе биде во интерес на човекот и човештвото, ако сакате, генерално. Бидејќи велам, малку повеќе сум запознаен заради одредени околности со цела во оваа ситуација и веќе, еве, јас ќе ви кажам, во Кина, например, бидејќи ја споменав, веќе се губат работни места и тоа со сериозен број и веќе луѓето тужат. Заради тоа што вештачка интелигенција им го зела работното место. Имаме веќе и пресуди на одредени судови, регионални судови во Кина, каде што со пресуди некои судови се обидуваат да ги вратат работниците на назад заради формални пропусти, но не заради суштинската работа, а тоа е дека имаме веќе немање потреба, реална, сериозна, така вели кинескиот закон за работно сериозна, да нема сериозна веќе потреба од ангажман на тој вработен. Тоа во конкретниве случаи, са бидејќи ги проучував и тие пресуди, не е докажано од страна на работодавачот и судот ги враќа овие работници назад, меѓутоа генерално процесот е започнат. И сега ќе се случува и ќе гледаме допрва спорови кои што до сега биле не постоеле и во судската пракса и во трудот и во трудовото право. Но од друга страна велам,
сето тоа може да биде многу добро искористено од страна на човекот, од страна на работниците, од страна на работодавачите и генерално човештвото, да вештачката интелигенција помогне да се олеснат одредени процеси на работа, особено оние кои што се сериозно небезбедни процеси на работа, каде што преку вештачка интелигенција ќе може да се намали ризикот по однос на вработениот, кој што многу често ризици на работно место водат кон повреди, несреќи па и губење на животи на работници на работно место. Има одредени професии каде што во тој дел ќе може да се превенира токму и преку вештачка интелигенција. Ова е само еден пример и во многу други нешта ќе може да се, но дефинитивно одредени професии ќе замрат. Сега не сакам да набројувам кои се, меѓутоа ако сакате и тоа можам да ви го кажам, во кои делови одредени професии ќе бидат заменети. Може, ете така, да не ги уплашим, ама да бидат свесни, но каде се очекува да има најголем губиток. Пак ќе кажеме, овие процеси не траат преку ноќ, траат многу долго време и можеби треба да бидеме малце повнимателни кога станува збор за овие предизвици со кои што веќе еве да речеме Кина се соочува. Кои сектори би биле може? Тоа се секторите, оние работни места, позиции кои што се репетитивни, кои што се во одредена смисла мануелни, кои што се подложни на да може со вештачка интелигенција да се заменат. Еве на пример стенографијата. Еве на пример каде што ќе треба да се водат записници. Тоа се водат во државни институции, на седници така. Тоа се може да биде заменето со дигитализирано, да. На пример. Која е стратегијата на Македонија и што може да очекуваме во период кој што следи, мајки ги предвиците случувања дома, светските предизвици? Кои се плановите кога станува збор и стратегијата за Македонија да може да ја заокружиме целата емисија? Каде ќе се движи Македонија по однос на овие проблеми кои што веќе ги адресиравме, но и стандардите кои што веќе се поставени? Ако гледаме генерално, Македонија во следниот период, ја веќе зборуваме и за оваа година, веќе се започнати некои процеси, би рекол, на сериозна законска реформа во делот на трудот и социјалните права, особено во делот на трудовите права, трудовите политики, со носење на нови законски решенија кои што се одлагаа со години, би рекол дури со децении, поврзани со законот за работни односи, законот за безбедност и здравје при работа, законот за мирно решавање на работни спорови, законот за заштита спречување од психолошко, сексуално вознемирување на работни места, таму каде што имаме голем број на проблеми во пракса, веќе се работи на изготвување на нови законски решенија кои што ќе го приближат новото време до македонската економија, до македонскиот труд, до македонското работно место. Значи тоа е едно нешто што се случува. Мене ми е особено драго што е препознаен процесот на дигитализација и на дигитална трансформација на економијата и со тоа и на самите работни места од страна на владата и што сериозно се работи за вклучување на дигиталните алатки, па и вештачката интелигенција во одредена смисла, кон поедноставување, олеснување на услугите кон граѓаните. Јас верувам дека во следниве година-две, можеби најдоста 3, овој процес ќе го заокружиме со создавање на така наречено дигитално општество, односно дигитални услуги каде што граѓаните во многу нешта ќе си ги олеснат своите секојдневни граѓански обврски, но и права кои што треба да си ги остварат од страна на државата и државните институции. Но тоа е едниот сегмент. Сегментот на трудот, сегментот на работните односи, ќе бара би рекол еден подлабок, посериозен пристап и повторно ќе кажам зрелост од страна на сите социјални партнери. Синдикатите не се свесни што се случува, јас тоа го забележувам, не само во Македонија, генерално во Европа, бидејќи контактирам со огромни синдикати, синдикални централи низ Европа, гледам дека доправа почнуваат да ги разбираат процесите. Работодавачите треба да излезат од оној менталитет на тоа дека само да се зголемува профитот, а да се гледа како да се намали трошокот, бидејќи со вештачката интелигенција во многу работни процеси ќе се намалува трошокот, бидејќи ќе нема потреба од луѓе. Тоа е трошок, но ќе има трошок секако за тие софтверски решенија и така натаму, за таа дигитална, би рекол, платформа на работа, тоа секако си носи свој трошок сам по себе, но на долги стази анализите покажуваат дека тоа е помал трошок отколку нели да имаш луѓе кои што ќе работат, не знам, овој број на луѓе или оној број на луѓе, така да во тој дел ќе треба да бидеме внимателни со работодавачите, да им помогнеме како на соодветен начин тој процес да го преминат, да го премостат, за да не се случи отпуштање на работни места, отпуштање на работници кои што и губење на работни места кои што ќе значат сериозен социјален дисбаланс и проблем во општеството, именно меѓу другото. Така да овде процесите се послојни, чинам дека овде сме на почетокот. Овде треба допрва да работиме. Простете на ова што ќе го кажам, но
на оваа проблематика можеби неколку луѓе сме кои што работиме и на национално ниво и на меѓународно ниво и кои што ги гледаме процесите кои што се случуваат споредбено, компаративно, не само во Европа, туку и во светски рамки, и мислам дека во тој дел треба да се земат во предвид овие констатации и треба да се сите заедно обединиме и зборам сега како социјални партнери да го овој процес што полесно да го премостиме, да го менаџираме ни следниве години, бидејќи пример ќе ви кажам, само еден пример, бидејќи ние требаше оваа година да ја затвориме рек Битола. Но тој процес се одложи. И тоа е токму благодарение и на оваа влада и на напорите кои што се направија, меѓутоа тоа е процес кој што неминовно ќе следи. Што треба да се случи додека тој процес тече? Треба да се направи сега целосна стратегија како работните места да се трансформираат, како одреден број на работници дали да се канализираат преку одредени социјални права, дали преку пензионирање, дали со финансиска поддршка, дали со преквалификација, доквалификација, со можност тие што се помлади да им се даде можност да се насочат во други сектори или во истиот сектор, кај други работодавачи или да отворат своји компании и така натаму. Тука има пари кои што ги дава Европската унија и ние тие пари треба да ги искористиме. Во спротивно, ако молчиме сите, ако не ги кажуваме работиви процеси што се случуваат, ќе ни се случува, би рекол, еден камен кој ни се врати назад по глава, тоа да кога ќе дојде, ќе ескалира проблемот, тогаш да мислиме како да го решиме, а тогаш секогаш е потешко, повеќе ресурси бара, повеќе енергија, повеќе време и нерви на крајот на денот, што е многу важно, така да имаме можност чекор по чекор да ги решаваме. Јас се радувам што тоа се случува кај нас во пракса сега во моментот, што овие проблеми се препознаени и визионерски се пристапува да се решаваат работите на среден и на подолг рок, не само од денес за утре. Професор доктор Лазар Јовевски, благодарам многу за вечерашното гостување. Се надевам дека дадовме доста голем број одговори на различни прашања поврзани со пазарот на труд и работничките права. Ви благодарам за поканата, ужива во разговорот и верувам дека помогнавме на граѓаните, некои процеси, некои работи можеби да им се така разјаснат повеќе. Благодарам. Така, почитувани, тоа беше вечерашното издание на За или против. Јас ви посакувам убав остаток од денот, убав викенд пред вас и секако останете на фреквенцијата на телевизија Алфа. Поздрав.